Каква вакцина ќе примите? Сѐ уште не сте вакциниран, така? Сметам дека е добар сигнал да се вакцинираат и членови на влада и јавни личности со таа вакцина, која што е најмногу, во најголема бројка и количина, на располагање за граѓаните. А тоа е во овој период кој што следи, кинеската вакцина. Така да јас немам апсолутно никаков проблем, ниту пак некаква преференца една наспроти друга. Сметам дека вакцината на Синофарм е сосем солидна. Кога е на ред владата за вакцинирање? Како дел од критичната инфраструктура беше договорено после собранието. Собранието сега како институција заврши со имунизација, првата фаза ја добија и вработените во службите, понатаму пратениците, значи целта е да сите вработени таму се целосно вакцинирани, за да може собранието нормално да функционира и после тоа на ред доаѓа владата, можеби од следната недела па натаму. И ја, според ова што го зборувате, најверојатно со Синофарм ќе се вакцинираат министрите. Мислам дека е добар знак да се вакцинираме со Синофарм. Добро, каде